I pozdrav ste, ja sam Nikik, zdorov te vo novo to video. Deneska dojge igrame Minecraft, a prvo pozdrav za ovaj čovek. Доку сагаш и ти да си на екран, само коментирај нешо и хештег Nikik's Family, полека се навикнувате на то дека треба Nikik's Family се стани големо нешто, така да. А денеска што правиме, играме Minecraft и ќе ви одговорам на некои од прашањата ваши. Јас како што гледате сега овде, ништо од прошлата епизода неам до направено да речам, така да. А денеска во епизодава ќе направиме некои си глупости, вака само да исклучам на кој си работи, кочи до толку, оке, почна многу да ми фрейм дропат Minecraft во последно, не е битно. Денеска правим, сакам да направам кровов, мада нема да имам толку материјали и прошлата епизода беа многу коментари као не користи, да речам, Game Mode 1, така да луѓе. Пред се се извинувам за тоа што сум искористил Game Mode 1, но тоа беше за да имам повеќе материјали за во следно видео, да не биде како едно исто ја правиме куќава цело време, така да не ми беше намерата да искористам Game Mode 1 и да се правам како нешто јак демекова сум го направил во Game Mode 1. Не, куќава беше све на survival, така да ова да видам дали стои туште, ми беше малце чудно. Ова мислам дека е добро испаднато, не сум сигурен, напишете ми во коментар дали мислите дека е добро испаднато ова се. За кровов нема да материјали, така да сакам да направам нешто друго, а за тоа ќе ми е потребно кварц. Добро ова вака. Не знам сега као некоја база сакам со често да имам направено, ако и ќава цела да ја издекорираме внатре, така да за кровов ќе неам материјали, а сега не ми се одне ми секо пад реално, така да тешко дека ќе имам, а кварци ова не лежит. Но, ајде ќе пробаме да направим барем денеска во ова видео кровов. Е, вака, се надевам дека ќе е супер. Ова се да го споиме и сега ќе ми требат макви блокови за да можам да се качам. Иначе, од сега во секој епизода барем да направам како некој мал таймлепс дека го правам јас во тоа survival, затоа што да не биде после вака. Сега малце ќе ви е досадно, но затоа ќе зборвиме за некои теми. Темата е серверот што го мислиме веќе можда месец, можда појќе, не сум сигурен што се случи со него. Него ја ми уклучено одамна, чекаме то детето да се врати, да ги направиме ранкоите што ќе бидат интересни, ќе имате јутубер ранк, доколку некој од вас ќе снимат Minecraft, може да добиет јутубер ранк. Јас ќе оградам кровов свет додека зборувам вака за некои теми, а после ќе изградам, нели, во сам ќе изградам, ќе пробам да изградам и плюс таймлепс мал ќе направам, така да немојте да мислите дека пак ќе ве зезнам, не, ок, имате како некој мал таймлепс. Окей. А факинг ноу ми кочит. Треба да спуштам оптифен тие работи да не ми кочит. 3. Иначе со серверчето ќе имате некој јутубер ранг кој, значи ќе имате доста работи, ќе имате како некој гейм модој, да не биде само survival, ојш копаш цело време и ти е досадно. И немат као ние да не сме активни, него баш ќе се потрудиме да сме активни цело време. И знам дека сега ќе почви школово и то малце ќе ни ја зајави работава дека некој од вас не ќе може да се уклучи на серверот, но ќе пробаме све од себе да направиме да види баш поинтересен и да бидиме сите хајпнати, што би се рекло, да не види цело време као копаш и ништо друго не прише. Сега ние кровов овде го правиме. Ето така, предложете ми некои други игри што сакате да ги снимам. Се надевам дека и Minecraft ви е интересно, пошо играва е постара и ви е малце досадна. Значи, кој баксус сум? Престанав нешто ми влегоја дома внатре в соба и престанав да снимам и видите што ми се деси. Ми дојде некој крипер, ми пукна и ме однесе соси куќа, така да немат појќе кровов да опрам. Предложете ми во следна епизода што сакате да снимам,
во Minecraft што сакате да направам некоја си штала, нешто, некоја друга куќа, нешто, некоја соба за честој, подземја нешто, подземја да биде нешто, така да сите ваши предлози и ќе сте поздравени, тоа е реклама ќе има на вашиот канал, доколку нешто такво ми напишите долу, а јас најдоброто ќе го одберам и ќе ви го направам, значи за следна епизода снимано ќе биде, нема да биде као јас собрав материјали све ова, него све ќе биде снимано, така да ваша одлука, ваши реклами ќе имате од сега за Minecraft епизодите. Оставите лайк, оставите subscribe, а ние се гледаме на следното видео. Рапапа, па и рапа.